По речиси три недели неизвесност, функционирањето на локалните самоуправи се враќа во нормала. Собранието го продолжи мандатот на актуелните градоначалници и советници во општините до одржување на изборите, односно до средината на октомври. Градоначалникот Славчо Чадиев вели дека општината сега ќе работи забрзано со цел да се завршат сите обврски. И околу подготвување на она што следи. Сега ние забрзано ќе подготвуваме, ќе се подготвуваат тендерски документации околу подготвувањето на реконструкцијата на школите во летниот период, пречекувањето на новата грејна сезона, значи снабдување на училиштата со енергенси, топлотни енергенси за следниот период и така натаму, сето тоа беше едноставно запрано. Ни едно училиште нема платено струја изминатиот период, општината истото го нема подмирено, да не говорам за другите институции. Сето тоа сега треба да го пребродиме и да почнеме нормално да функционираме, а тоа, верујте, ќе биде тек по еден месец, минимум по еден месец. Изминатите 20-тина дена, според Чадиев, создадоа многу проблеми, поради големиот број на собрани обврски на локалните самоуправи. Голем дел од барањата на граѓаните, вели, не можеа да се реализираат. Веќе се вратени ингеренциите и на советите и на градоначалниците, така да од денеска веќе почнуваме да функционираме нормално, што би се рекло, но истовремено ни се јавија многу проблеми, затоа што изминатиот период се натрупаа доста обврски, буквално речено, значи, пристигнаа многу обврски, имаме многу ситуации кои што треба да ги разрешуваме и многу тешко ќе го надокнадиме овој период од три-четири недели што помина овој вакуум простор каде што ни беа одземени ингеренциите, за да можеме повторно да го вратиме во нормална работењето на локалната самоуправа. Одлуката за продолжување на мандатите овозможува непречено функционирање на институциите кои се во надлежност на локалната самоуправа.